Во периодот септември-јануари, односно за само 4 месеца, во штипските основни и средни училишта има над 70 ученици помалку. Во првото полугодие имаме иселување на ученици во основното и во средното образование, односно и во основните и во средните училишта. Во основните училишта таа бројка е 24, а во средните е 26. Значи, вкупно 50 ученици го напуштиле образованието и се иселиле со своите семејства во странство. Освен овие, дополнително над 20 ученици од непознати причини на настава не се појавуваат и во основното училиште Гоце Делчев. Полошо од ова е неизвесноста дека оваа учебна година ќе заврши и со овој број, бидејќи во некои училишта најави за заминување веќе има. Тие се условени од родителските планови кои се сврзани со датуми на заминување во странство. Лани за една учебна година 81 ученик ги напуштиле своите соученици, заминувајќи со родителите во странство. За сега овој број е нешто помал, но со оглед дека претстојат уште 4 учебни месеци, реално е да се очекува овој број и да се надмине.